интересира што ќе рече сега. Право да ти речам, и мене. Значи, ни останува само младината. Да. Неа ќе ја соредам јас. Дозволете. Фала. Повелете. Чекајте! Каде е ќерка ми? Верувајте ми, не знам. И сосем не ме интересува. Ми се чини дека попусто се лутите. Ене ги. Татко ми. Овој ли е татко ти, моме? Па што не кажеш порано? Ти ми расправаш Илиевски, не знам што. Кажи просто Миле минофрлачот. Тој ли не ти дава да се регистрираш без негова дозвола, а? Невозможно. Како си, стар борец? О, од каде ти овде, Коле? Од пред шест месеци сум татко на градот. Но ти не завиткувај, туку отворај го кесето за честење. Ајде, ајде, нека ти е честит зетот и веселбата. Нека ви е честита снаата. Благодарам. Со овој ваш брат и ние сме имале трошка расправија заради една негова репортажа, но ми се допаѓа што е отворен и смел. И ти со сиот ум ја сврши сета работа без мене. Онака законски. Законски, се разбира. А зошто не? Ама како? Не може така. Работата е готова. И сѐ што ќе кажеш може да те направи само повеќе смешен. Нека одат по ѓаволите. И ти заедно со нив. Што се надробили, нека се сркаат. Но да се разбереме, момче. Не сакам никакви изненадувања сѐ додека не дипломирате. Што? Не ви се сака уште да станете дедо? Па, ни мене татко. Тогаш да го одложиме сето тоа за година-две. Раката, тесту. Само не барајте писмени гаранции. И да знаете, ако се случи нешто непредвидено овој пат, не ќе можете да ми дадете отказ поради укинување на работното место. Ајде, Динке. Ајде, де. А, еве ги. Се собрале сите. А сега, повелете сите. Првото честење ќе биде кај мене. А во мојата кола има место за шест души. А во мојата за осум. Ние, Гале, со наџипе, со фајтонот. Ами така де, со радост и веселба да се разделиме. Што ти реков јас тебе, Гале? Сѐ убаво и арно ќе се сврши, а? А сега, Гале, засучи си ги ракавите и на работа, додека уште има мирно лето. Ајде, Динке. Така ти работиш, а се поплакуваше дека другите ти пречат. Прилегнав малку да се одморам. Ме успала тишината. Ела ваму да ја видиш мојата нова слика. Имам чувство дека одново почнувам да сликам. Секако. Па ти не си ја ни видел сликата. Ја видов насон. Лаж го. Кој знае што си сонувал? А, тука сте! Ви велам јас дека се дома. А вие мислевте дека нема да ве пронајдеме, а? Гледај ги ти нив, гледај, гледај како уживаат во ова самотија, а? Е, блазе си ви. Е, колега, колега, вие мислевте да се скриете од нас, а? Отворајте ги овие рајски двери за вашите стари и добри пријатели. Здраво, Мило. Па нели ви реков дека сте сами? Падна секирата во мене. Е, ајде, до гледање, до гледање.